Списанието од звезди се заснова на повеќе проверени критериуми и принципи и се создава според утврден концепт. Тоа списание пред се е создадено како извор на знаење и воведување на описменувањето на децата и е сериозно дополнително корисно средство за воспитувачите при реализирање на програмата за ран детски развој во детските градинки. Звезди е модерно дизајнирано списание, кое што е ретко од таков квалитет на македонски јазик на нашиот пазар, истовремено одговара на потребите на денешните деца. Она што е исто така многу важно да се потенцира е тоа што во ликовно-графичкото обликување на списанието се следат најновите концепти при обликување на списание за деца, се следи принципот на испраќање на воспитно-образовна порака преку илустрации, списанието е во една интеракција на децата преку цртањето, боењето, доцртувањето, повразувањето, раскажувањето и логичкото подредување на даденото дејство. Исто така, треба да се спомени и тоа дека сите содржини ги подготвува високо специализиран искусен кадар на Арс Ламина публикација со помош на еден широк стручен консултантски тим од наставно-научната дејност. Во списанието се користени внимателно избрани фонтови кои што се приспособени на фазата на описменување на децата, вклучително и на децата со дислексија. Затоа се користи кирилскиот фонт кој што е специјално развиен на Филозофскиот факултет при УКИМ, Издруженијето за дислексија Ајнштајн.